Подготовките за Де фестивал 2015 еден од најуникатните летни музички фестивали во Македонија, која оваа година ќе го прослави своето јубилејно 5-то издание, а е во организација на Пасворд продукција се при крај. Фестивалот ќе се одржи од 17 до 19 јули во Дојран, а за своите посетители годинава обезбедува и посебен камп простор на автентичното дојранско крајбрежје. Имаме еден куп активности и дополнителни случувања во самиот камп, како фестивалско кино, имаме дебати, имаме перформанси, готвење, цртање, поезија, имаме и спортска програма, имаме на располагање ние целиот парк, што значи дека ќе го имаме можеби најубавиот фестивалски камп годинава во Македонија. И оваа година реномирани музички имиња. Ќе настапат Ману Чао, Лавентура, Вилкинсон, Кирил Джайковски, ТК Вондер, Фолтин, Бет Копи, Любај на Брас Фентази, вкупно некои си 30 на артисти кои што на двете сцени ќе се представат со своите настапи. Фестивалот ќе се одржува на две сцени. Главната програма се случува на паркингот Гранит, помеѓу Стари Нов Дојран и на околу 5 минути пеш од главната сцена го имаме фестивалскиот камп, каде што е сместена втората сцена. Очекуваме да имаме посетители од регионот, се надеваме заради позицијата на Дојран дека ќе имаме и грци и бугари. Изминатите 4 изданија дел од Де фестивалот беа бројни музички звезди кои привлекоа повеќе од 14.000 посетители. За јубилејното издание на овој фестивал ќе се представат повеќе од 30 музички имиња и ќе има повеќе изненадувања за посетителите. Кампот на Де фестивал ќе биде отворен на 16 јули, ден пред официјалниот почеток на програмата. Организаторите и оваа година ветуваат најдобра летна фестивалска атмосфера во Македонија.